Бойкотот на наставата, протестите и неколкудневното кампување на средношколците пред Министерството за образование не ја премислија власта годинава да отстапи од екстерното тестирање. Дел од учениците кои полагаа денеска велат немале проблем со тестот затоа што ги научиле прашањата на памет, а повеќето ученици, како што тврдат од средношколскиот пленум, ги препишале одговорите без поголеми потешкоти. Токму затоа велат проектот екстерно тестирање е лоша реформа во образованието. Многу ретко кој ги учи на памет одговорите, останатото се препишува, дури некои деца па ги одговараат на нели на тепка и си добиваат добри оценки. Со ова може да заклучиме каква реформа е екстерното тестирање, кај се грешките на екстерното тестирање и повторно ќе кажам, доколку не се реши нешто во врска со екстерното тестирање, доколку не се подобрат одредени работи, нас ќе не видат повторно од 1 септември на улица. Не е реална слика екстерното затоа што не за џабе се професорите да не оценуваат преку целата година. Има доволно време за подготовка. 3 дена се доста плюс од пред тоа дајани прашања. Едноставно е. И професорите остануваат на ставот дека екстерното тестирање е само проформа. Тоа според нив не ја одразува реалната слика на знаење на ученикот во текот на целата учебна година. Уште поголема проформа од причини што беа дадени прашањата, беа дадени списоците на учениците, беа дадени дури одговорите недела и 2-3 дена пред да започне екстерното тестирање. Ние само можам да заклучам дека си играме екстерно тестирање оваа година, не е реална за слика на она што би требало да е. Од Министерството за образование пак велат дека освен неколку технички недостатоци кои се провлекуваат секоја година, екстерното денес се спровело без проблеми. Децидни се дека оваа реформа е потребна во образовниот систем. Секој има право да протестира, но ние со СОМ постигнавме еден договор кој веќе почна да се имплементира, затоа што законите за основно и средно образование веќе се поставени како предпосед до собранието. Со екстерното тестирање годинава се опфатени повеќе од 180.000 ученици и повеќе од 17.000 наставници. И покрај договорот на власта и синдикатот да не се казнуваат парично наставниците, притисокот врз нив не се намалил, велат од наставничкиот пленум. Последниот протест на наставниците и учениците се одржа во неделата, откаде повторно порачаа не за лошите реформи во образованието.